Во Штип се одржа крафт фестивал на производители на пива во домашни услови. Неколкумина производители од аматерски путват се одлучиле посериозно да произведуваат пиво, кое за жал не може да се купи во големите маркети. Како што велат тие, ваквите настани се вистински начин да се промовира крафт културата, а при тоа да се испрати и апел за поголема поддршка на ваквите производители. По тоа што сме навикнали од индустријските пиво, овие само се различни со повише вкус, со повише ароми, мислам дека се поприфатливи за повише луѓе, но се уште, да кажеме, не е дигната културата на некој ниво и со вакви настани мислам дека ги постигаме тие можности, ама треба да биде, да кажеме, повише поддржано од локални самоуправи, од градови, вака да организираат како што сме моментално во Штип, во Скопје, неколку настани сме имале. И почнав да истражувам на полето на производство на мој домашен слад. Поседувам нива со јачмен, и тоа дворетен пиварски јачмен, како што ги има кај нас, нели? И успеав така во консултација со некои мои колеги пивари, правевме наш домашен слад, од кој вадевме добри резултати. Но тоа сепак се аматерски обиди да од нешто што го имаме на нашето поневе да направиме нешто што се вика пива. Ваков тип на промоција, односно со организирање на вакви саеми или фестивали, како сакате наречите ги, сметам дека ќе се подигне свести за овој тип на култура, а исто така и ќе се зголемат посетите на туристи во секој од градовите. Оние градови кои што немаат, например, да понудат било што друго, можеле да се пофалат со производство на крафт пиво, и тоа од многу различни производители. Потешкоти има на почетокот од бизнисот во однос на обезбедување суровини, но и во однос на правилата и прописите. Пласман на пазарот има, но проблем е вадењето лиценци и дозволи. Значи имаме проблем околу вадењето лиценци и дозволи, тоа ни е малку некоја отежната процедура која што сметаме дека постојат многу начини да се олесни. Например, ако самите не можеме да изнајдеме начини, имаме примери од соседните балкански држави кои што веќе на големо го работат овој бизнис, односно се занимаваат со крафт пиварство. Проблемот е за да се регистрираш како производител, чекањето на акцизни дозволи, кое што трае со години, разни процедури, кои што се за нас незамисливи, бидејќи не третираат како пивара, ние произведуваме мали количини, бидејќи сепак пазарот не дозволува ние да бидеме конкуренција на големите пивари, бидејќи нас сепак се работи за лимитирани серии. Ваквото пиво е поинакво од индустријското и бара многу вложување, но доколку правилно почнете со работа, може да се смета како исплатлив бизнис. Пивото се прави од јачмен, вода, хмел и квасец. Нема никакви стабилизатори, нема никакви хемиски субстанции за да се задржува на подолг рок вкусот, туку ова е се на природна база, подолго време се чека да стаса, подобри вкусови излегуваат, бидејќи материјалите што ги внесуваме се од поголем квалитет, да кажеме, од другите останати пива што сме навикнати да ги пиеме. Настани за промоција и дегустација на домашни пива се организираат во повеќе градови низ државата и интересот е голем, а често ги посетуваат и гости од соседните балкански држави, како Бугарија, Србија и Грција.